Дали и колку се почитуваат сообраќајните знаци, правила и прописи? Дали луѓето како пешаци и возачи се безбедни по улиците? Во оваа насока беа контролните активности на Секторот за внатрешни работи од Тетово. Во акцијата утврдени се 22 разни прекршоци. Девет пешаци поминале на црвено, седум надвор од обележена пешачка зона. Тројца неправилно се движеле по коловоз, а исто толку не користеле тротоар. Прекршителите биле санкционирани со пет покани за наплата на глоба, девет се писмено опоменати, додека осум пешаци се повикани на соодветна сообраќајна поука, со напомена дека глобите за ваквите видови прекршоци се движат од 20 до 35 евра. Вкупниот број прекршоци во гостиварската акција изнесува 24. Најмногу од нив, односно 23, биле поради некористење пешачки премин и еден поради неправилно преминување коловоз. Сите прекршители ќе треба да посетуваат сообраќајна поука, во рамките на која ќе им биде укажано на пропустите. Доколку не се јават на поуката, ќе се соочат со прекршочни пријави, информираат од СВР.